Овие мали вредни раце, овој загрижен поглед се стари 30 години. Во клубовите на народна техника во Скопје од 1946 година наваму, секој ден е вака. Постојано во воздухот на овие работилници лебдат прашањата дали моделот правилно ќе лета низ воздухот, дали ќе ја постигне потребната висина, дали па добранот ќе се отвори навреме. И постојано тие прашања предизвикани од ентузијазмот, од љубовта, од желбата да се успее. И секој ден со таа грижа, со тие прашања, доаѓа и растењето, созревањето, постепеното откривање на тајните до успехот, до задоволството, до таа нивна најмила награда. Така, веќе 30 години расте овој извор на вештина и стручност. Овој модел представува макета на Америската ракета носец Сатурн 5, со која беа реализирани сите програми Аполо, односно сите летови кон месечината. Таа се состои од три стебена и е висока 111 метри. Првиот степен и вториот степен имаат за задача да ја дадат одредено забрзување, за да понатаму целиот комплекс Аполо може да донесе трочлената посада на самата месечина, исто така и да ја врати на Земјата. Првиот степен има ознака S1C и представува еден голем ракетен мотор. Тој користи за гориво течен керзуин и течен кислород. Вториот степен, негова ознака е S2, исто така и тој е единствен ракетен мотор и користи мотори од типот S2. Третиот степен пак има само еден мотор и тој нема за задача да се ослободи целата ракета од привлечната сила на Земјата. Единствено има за цел да даде потребно забрзување на Аполо системот, за да покасно би можело да стигне до месечината. Самиот Аполо систем е сместен во конусот и така наречениот сервисен и команден модул. Во конусот се наоѓа возилото за спуштање на месечината, додека пат сервисниот модул, од него се сместени само потребните резервуари за кислород и за течен водород и другите инструменти и така натаму. Додека пат во командната капсула се наоѓаат космонавтите и сите други потребни командни уреди.
На третиот конгрес Народна техника на Македонија излегува со значајни остварувања во развојот на техничката култура. Во своите редови таа опфаќа 120.000 активни членови во 1280 организации за техничка култура, кои дејствуваат во 16 стручни сојузи. Во нејзините активности вклучени се преку 380.000 работни луѓе и граѓани, од кои две третини млади. Со техничко творештво се занимаваат 45.000 млади и 12.000 работници. Народна техника е присутна во сите општини на Републиката. Во неа работат 25.000 техничари, инженери, просветни работници, припадници на ЈНА, научни и стручни работници, академици. Нивната активност придонесува техничката култура да се афирмира како значаен чинител за успешно развивање на производните сили. Ало, ЦК 80, пажња, ЦК 80, пажња, ЦК 80, Ипсилон нужите петица центар Ипсилон Загреб повикува, петица Цетиње Ипсилон Загреб повикува, ЦК 80. Пажња, ЦК 80, ЦК 80, пет центар Ипсилон Загреб повикува, пет центар Ипсилон Загреб повикува, ЦК 80 и слушам. Добар ден, драги пријателе, благодарам за повикот. И 7-3 на почетокот. 5-9 е рапортот овде од Скопје. 5-9 од Скопје, се наоѓам у Скопје, работам од Скопје, се разбира, Кутеха. И мите за микрофон како Мостар, Истра, Тетово, Европа. Мостар, Истра, Тетово, Европа. Она за Скопје, јас мислам дека не е потребно да се спелува. И микрофон одма тебе. 1 Европа, Европа, Фоча, 5 центар, Ипсилон, Загреб, се слушам. Овде у Скопје, се разбира, нема проблеми, близу сме, хај. 5-9, реков Скопје, знае што е, и мите за микрофон, Мостар, Истра, Тетово, Европа. Предпоставувам дека слушаше она преска што разговаравме со Гојко, така да, мислам, нема проблем, нема потреба да ти повторувам и тебе со што работам и така натаму. Па микрофон би ти дал веднаш тебе. 5X Валјово, Дубровник, те слушаат 1 Европа, Европа, Фоча и 5 Центар Y, Загреб. Говорите, 1 Европа, Европа, Фоча, 5 Y, Z, 5X Валјово, Дубровник, за вас долага. Јованович Зоран. Јовановски Младен. Јаневски Никола, Јаргуловски Пете, Каламатије Тодор, Александр, Ивановски
Romska Jovanka, student. Карапанчев Питомир, пилот. Спортски. Татачински Вестислав. Break, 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 mi amico, break, break, mi amico, per Yucatan Università numero 5, Canada Yucatano Zanzibar, break, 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 per Yucatan Università numero 5, Canada Yucatano Zanzibar, cambio. Io ascolto ancora tutti e poi sarò QRT più che altro perché comincia di vincere l'ascolto da parte mia, anche se per il momento vi ho ascoltato direi al 100%. Comunque vi ringrazio, specialmente perché voi avete fatto un ottimo collegamento e manco l'ascolto di tutti. Break, break, caro amico, chiama Y5 Canada Y Zelanda. Y5 Canada Y Zelanda chiama. Break, break, caro amico, Y5. Силов материјал го снимивме во времето кога се случи катастрофалниот земјотрес во северна Италија и дел од нашите северозападни краишта што се граничат со овој наш сосед. Затоа ова беше обид на скопските радиоаматери да воспостават врска со радиоаматерите од Италија, да се информираат за моментната состојба непосредно по катастрофата. Но врската не беше успешно воспоставена, бидејќи времето не беше погодно за тоа. Таквата работа на радиоаматерите во моментите кога сакаат да остварат една ваква врска е долготрајна и бара трпеливост. А значењето и помошта што тие меѓу другото ја даваат во такви моменти, тоа е општо познато, не може да се процени. Chico 80, Y5 Canada Y Zelanda chiama. Y5 Canada Y Zelanda chiama Chico 80, allo Chico 80, Chico 80, Chico 80 metti. C'è carina? Nesto. Dimmi se fuoco da questo paese. Carriera.